Mala taryba. Eve sum doađam. Jes možem da plivam, mnogu da plivam. Ja simam ubavi perki. Ja sum umoren, ke odam da spijam. Bidi dobro ribče i ne odi daleku. Ima mnogo opasni životni daleku. Dobro, dedo, nema da odam daleku. Zdravo, Leo. Ajde, ajde da odime. Ajde, odime. O ne, Ajkula, nije sme mali. Ajkula tak je ne izede, begaj, begaj. Ti je prodolžija ponataka i videla meduza. O ne, nekoj nekad ni pomogne, ova meduza ke ne izede. Другарката на Тим и Дори, која беше во близина, виде што се случуваше и побрза да им помогне на Тим и Лео. Дори успеа да се ослободи од медузата. Благодарам, Дори. Благодарам. Вие двете сте малечки. Не треба да одите далеку. Големите животни може да ви изедат. Секогаш слушај ги родителите и оди далеку само со нив. Извини, Дори. Ние секогаш треба да ги слушаме родителите. Тие сакаат само најдобро за нас.